Добар ден, почитувани медиуми, почитувани домаќини оваа година, компаниите Матадор и Бимфуд. Би сакал да искористам приликава да, еве, во име на традицијата која што имаме и за волја на вистината оваа година и славиме еден формален, односно неформален јубилеј, 20 години прослава на Свети Никола како заштитник на општина Прилеп. И навистина сум горд, еве, што овој јубилеј се погоди во мандатов кога јас сум градоначалник и сметам дека оваа година би имале едно, вака, ако може да се каже, поразлично прославување на овој ден, во име на целокупната програма која што почнува од понеделник и би траела до крајот на годината. Сметам дека ова е клучниот настан, затоа што или сме некаде на слава, или некој доаѓа кај некого на слава, значи комплетно градот, и од тука тргна можеби во 2006 година приказната да стане заштитник на град Прилеп. Ја користам приликава да упатам покана и најавувам дека ќе биде испратена покана до сите претставници и на државниот врв, почнувајќи од претседателката на државата, од претседателот на парламентот, од членовите на владата, премиерот, понатаму до сите градоначалници на Пелагонискиот регион, до градоначалниците од Југозападниот регион со кои што имавме можност оваа недела да се сретнеме и да зборуваме за нешто што значи иднина здрава за околината на овој дел од државата, со регионалната депонија која што треба да се случи во иднина. Значи, сите граѓани на општина Прилеп како домаќини да повелат, да дојдат, еве, ќе си земам за слобода да во име на домаќините и јас ги поканам, да си ја продолжиме традицијата која што на сите ни значи, преку тоа покажуваме дека градиме заедништво, го имаме заедништвото и само дополнително го зајакнуваме и во име на религијата, но и во име на оној социјален аспект, дека навистина овој град заслужува да има ваков ден и во овие 20 години сме покажале дека сме единствени по тоа. Гледаме дека нашиот пример го следат и други градови. Упатувам покана и до сите граѓани на Република Македонија, затоа што сметам дека една од улогите на нашата локална самоуправа е заживување на локалната економија. Би сакал да ги поканам да дојдат и на Славскиот ручек, да дојдат и во старата Прилепска чаршија, каде што имаме добра понуда за сите граѓани, почнувајќи од храна и од производи, понатаму за нивно подобрување на квалитетот на живот и така натаму. Почнуваме и веќе во тек од денеска и украсувањето на градот, значи Прилеп навистина го враќаме на патеките да биде прв во цела Македонија, почнувајќи од овој настан и понатаму во текот на 2026 година на сите настани кои што би добиле нов облик и посовремено прославување и празнување, но се во име на традицијата и продолжување на сите настани. Уште еднаш завршувам со традицијата, поддржувам секоја манифестација која што значи поткревање на заедништвото во градов, поддржувам секоја манифестација која што значи развој и дополнително стимулирање на локалната економија. Нека ни се за ерлија подготовките и нека е за многу години празникот кој што предстои и да имаме во 2026 година уште поуспешен и подобро организиран, ако може, од оваа година, празник и заштитник на градот Свети Никола. Домаќини Матадор и Бимфуд, сакам со голема чест да ги поканиме сите на 19 декември, да обележиме традиција и да го прославиме Свети Никола, заштитник на нашиот град. Оваа година, како домаќини на Свети Никола, на празникот Свети Никола, се потрудивме да ја вратиме традицијата на славење на празникот. Акцент дадовме најпрво на традицијата и го враќаме она традиционалното виткање на сарми. Има неколку здруженија на жени кои од понеделник веќе ќе почнат со припреми и целиот тој процес на подготвување на сармите ќе биде, ете, во компанијата Бимфуд. Со тоа сакаме да дајме акцент сепак на традиционалните вредности кои што некако на сите ни фалат последно време во нашиот град и во државата. Тоа е околу Начинот на кој ќе биде послужена храната, како Начинот на кој што ќе биде послужена храната, ќе биде ќе биде ланч пакети, ќе биде паковано, ќе има греено вино, греена ракија на плоштадот Методија Антонов Шедо ќе бидат поставени шатори во кои може ќе се служи храната и тука ќе се конзумира. Значи, поентата е сиот тој настан да се одбележи заедно со граѓаните на Прилеп и на Република Македонија и ќе има голем шатор во кој ќе бидат поканети гостите, значи, севкупно ќе биде на едно место заедно со народот. Дали има некаква пресметка околу тоа колку се купи грав, расол, ориз, риби и така натаму, оти тоа е специфично? Тоа е дел од припремањето, нели, на сармите, ама тоа сето паѓа во вода, кога ќе се клави, кога ќе се стави на вага традицијата и вредностите со финансиските средства е минорно. Нашите две компании се потрудија максимално да се спремаат за оваа слава и така и во, ете, во мое име и во име на мојата компанија, еве, ги поканувам сите граѓани масовно да излезат се со една цел да го прославиме нашиот заштитник Свети Никола и да го вратиме некако духот на градот и на традицијата. Почитувани медиуми, добар ден на сите и од мене. Ви благодарам за оваа пресконференција и за вашето масовно присуство. Тука сме да им дадеме поддршка на годинешниве домаќини, наши истакнати компании Бимфуд и Матадор, кои што се потрудија за одлична организација на оваа наша традиционална манифестација. Создавањето на брендови како што е Градската слава, Карневалот Прочка, Театарскиот фестивал, Денови на Крали Марко, Фестивалот на народни инструменти, песни, Петя Атанасовски и слично, значи, тоа претставува едно негување, зачувување на нашето културно богатство и презентирање на локално и меѓународно ниво. Со тоа и афирмирање на нашиот град Прилеп. Како сето ова започна, ако нешто кратко само да кажам, значи, во 2006 година Советот на општина Прилеп донесе одлука Свети Никола да се прогласи светец заштитник на град Прилеп. По иницијатива на граѓани, се разбира, меѓутоа и по информациите добиени од локалната епархија, дека е ова всушност домашна слава на најголем број на граѓани од нашиот град. Истата година, значи, се подигна и мал параклис во близина на Куршумлијан, кој што е со мермерна плоча на Свети Никола. И традиционално ова одбележување започнува со литургија во црквата Свето Благовештение, така ќе биде и оваа година, и потоа граѓаните се упатуваат кон параклисот, каде што всушност се врши осветување и прережување на тој празничен колач и се избира домаќин за наредна година. Потоа се упатуваат граѓаните кон празничниот ручек, каде што се дава благослов и се послужува посна трпеза за сите граѓани на нашиот град и за сите гости. Се разбира, во посната трпеза се сармите, гравчето, рибата и пијалоците. Традиционално се навраќаме, значи, како што кажаа домаќините, на тоа виткање на сарми, кое што всушност и најповеќе ни остави впечаток во минатиот период, кога во 2009 година, кога Прилеп всушност со вредните раце на овие жени волонтери, кои што изработија, свитка 80.191 сарма, влеговме, значи, во Гинисова книга на рекорди за символично секој жител по една. И навистина со задоволство и ние како општина поддржувачи и сите граѓани ќе го прифатат ова враќање кон тој традиционален начин на виткање на сарми и послужување на градскиот плоштад. Да, вообичаено ова прославување на градската слава е проследено со културно-уметничка програма и секоја година различно, значи, се има музички групи, соло пејачи, изложби, спортски натпревари со хуманитарен карактер и така натаму. Годинава ќе не забавуваат тајфата, кои што ќе бидат дел од таа празнична атмосфера, а во Центарот за култура Марко Цепенков, во ликовниот салон, е поставена, од лани се врати, значи, изложбата на икони, која што е насловена „Уметниците во чест на Свети Никола“. И истата е на 18-ти, во 14:30 часот е свечено отворање, тука ќе имаат дела изложено повеќе уметници од Македонија. Општина Прилеп е домаќин во склоп на оваа градска слава и на хуманитарен турнир во мал фудбал. Спомнав и во поканата дека сакам да ги поканам сите граѓани на Република Македонија, е работен ден и за волја на вистината разговарав со правниот сектор овде во општина Прилеп. Немаме нити законска, нити уставна можност како општина да прогласиме неработен ден. За жал е невозможно, но возможно е, како и досега, да на некој начин се прилагодиме кон славскиот ручек, односно кон прославата на плоштадот, односно пред параклисот на нашиот заштитник Свети Никола, и мислам дека и оваа година традицијата така ќе биде, ќе бидат релаксирани односите. Кажавте и вие, кажаа и сите дека на вистина Прилеп и најверојатно иницијативата и така станала, затоа што сите или славиме, или одиме кај некого кој што слави, и најголем дел од куќните слави во нашиот град се токму посветени на патронот на градот и на заштитникот Свети Никола, на децата, на патниците и така натаму. За година кој е пријавен? За година досега се пријави, изрази желба и интерес да биде компанијата Рустика и заради тоа што никој друг досега не изрази желба, сметам дека е оние кои што сакаат и можат, а оваа година еве тие би се пријавиле, разговаравме начелно, се сложни и во петок би ги виделе на малата сцена која што имаме пред параклисот, за да го најавиме нивното идно кумство, односно кумството за 2026, за 21-та година од одбележувањето на овој патрон празник.